Биди трпелив, зашто животот не оди секогаш право, ниту мазно, ниту така како што си го замислил. Понекогаш намерно те води низ најтешкото, најтемното и најболното, но не за да те скрши, туку за да те изгради. Некои битки мораш да ги изгубиш, за да научиш помудро да избираш. За жал, некои луѓе мораш да ги пуштиш да заминат, за вистинските да те пронајдат и за ти самиот да не се изгубиш. Некои рани мораш да ги поминеш сам, зашто само така стануваш посилен, повеќе отколку што си верувал дека можеш да бидеш. Биди трпелив, биди трпелива. Она што сега најмногу те притиска, можеби е токму тоа што те турка кон најдоброто, кон најубавото што те чека. И кога еден ден ќе стигнеш таму каде што треба да бидеш, кога ќе ја видиш причината за секоја болка, секој сомнеж и секое чекање, ете тогаш ќе разбереш дека ништо не било казна. Се било подготовка, затоа издржи, најдоброто те чека. Најубавото доправа доаѓа. Запомни, пријателе, запомни, пријателке, нека твојот фокус биде љубовта, трпеливоста и нека твојата надеж биде кон Бог. Верувај му, тој ќе ти даде радост, тој ќе те избави, ќе те издигне и од тебе ќе направи вистински витез. Зашто човек кој оди со вера, ништо не е залудно, ниту болката, ниту чекањето, ниту солзите. Се има смисла кога срцето му припаѓа нему. Чекори смело, без страв. Тој ќе те заштите и ќе ти даде сила.